Варила дончо. 16 април, откривањето и апсењето на Дончо Штипјанчето. Андон Стојанов Тошев, или познат како Дончо Штипјанчето, бил роден во 1867 година во Штип. Тој се вклучил во Македонската револуционерна организација уште на самиот нејзин почеток, а во 1896 година, како на еден од најискусните борци на организацијата во Штип, му било доверено да изведе една од поголемите акции за пренесување на бомби и муниција од Штип за Битола. За да ја изведе акцијата, Дончо тргнал за Битола маскиран како трговец со ориз, а бомбите ги скрил во оризот. По патот поминал без да биде забележан, се до влезот во Битола, каде бил пресретнат од турски стражари кои во случаен претрес ги откриле бомбите. Дончо бил уапсен и подложен на големи тортури и измачувања да ги предаде своите соработници. Знаејќи ја важноста на организацијата и нејзината улога во ослободувањето на Македонија, тој во ниту еден момент не потклекнал на страдањата и не предал ниту едно име од организацијата. Големиот македонски револуционер Ѓорче Петров паѓањето на Доне во затвор го оценил како прва проверка на издржливоста и моралната цврстина на Македонија, за подоцна во своите спомени да каже: „Доне си создаде име во организацијата како праотец на цврстотијата при најголеми страданија. Така се создаде традиција, еден друг да не искажува, да не се издава ништо.“ Доневата издржливост и доследност на дадената заклетва кон тајната на организацијата станале пример и инспирација како треба да се чува тајната, честа и достоинството на секој македонски револуционер. Дончо бил осуден на доживотна робија, но набрзо, по една или две години, бил пуштен и помилуван. Дончо, Дончо мачна душо.